О, господи судике, добар ден, повелете. Али што, господи судике, не си ја испрал колата, бе, амам, бе. Ќе испрам, веднаш ќе ја испрам, повелете, повелете. Летаме, летаме. Господи судике, каде да возам? У апелација. Разбирам, господи судике. Ај, не ми се лигави. Што се лигавам, бе? Па шефица си ме. Па ја да не сакав ти да ми бидеш личен шофер. Така нареди председателката на Советот. Што да правам ја? Добро, па ја ли сакав да ти бидам личен шофер? Наредба си е наредба. Така ни била судбината. По цел ден да сме заедно. Да ти кажам, да ти имам судбината да ти имам. Значи, на работа те гледам. У кола те гледам. Дома те гледам. Ноќна мора си ми, ако ми веруваш. Ма и дневна мора ќе ти станам. А што ти мислиш дека мене ми е полесно? Значи, те гледам дома како нонстоп ми зановеташ, те гледам на работа нонстоп како ми наредуваш и што да ти кажам повеќе, од утро до мрак само јас и ти, само јас и ти, до овде си ми дојде ако ми веруваш. А мабе, од тебе човек не може да дојде до збор, бе, испазар или од Сабајле? Па кога има време да испазарам од Сабајле? Добро, чеки, направи список, еден, ај, не се лути се. Еве, да ми купиш улушки, све ти е запишено, улушки, 5 кременадли ќе купиш, 500 грама кашкавал, броколи и да не забориш тие колбасите со прас, многу беа убави. Важи, срцка, важи. Ама ја за тебе не сум срцка. Добро, извини, господјо судике, извини уште еднаш. Сеа остави ме мене у апелација, добро, да ти кажам, и да не заборам, кога ќе правиш сарми, обавезно да се тушираш, смрдеш на кромит, корнеш, ама селјак си е селјак. Добро де. Не може да разбере, добро де, добро де. Добро де, ќе ставам парфемче, аман више, леле. Ќе ставам парфем, уште по-гадно ќе ми смрдиш. Господјо суди, ќе стигнавме во апелација. Ај, не ми се лигави, не ми се лигави. Да, тука до контенерите оставиме, аман, значи, од тебе. Разбирам, господјо судике. Се најубаво, господјо судике. Да ти имам среќата, да ти имам кога родена жена ти е и шефица.